Благодарам, колега Талат. Почитуван заменик министер, мојата реплика кон вас ќе започнам со еден виц кој што го кажавте во вашето излагање. Имено кажавте владата на Република Македонија, предводена од премиерот Зоран Заев, како основна цел пред себе ја постави задачата за враќање на довербата во правната држава и владењето на правото и со тоа еднаквоста на сите граѓани пред правдата. Мене ме интересира дали ова сериозно го мислите или мислите дека овде ова е аудиција за најсмешни видео инсерти. Почитуван заменик министер, дали знаете вие кој е премиер во вашата влада? И дали не знаете дека човекот кој е премиер во вашата влада е човек кој што е аболициран за криминал? Верувам дека знаете што значи аболиција. Значи аболиција значи дека човекот кој што е аболициран ја прифаќа својата вина и не сака понатаму својата невиност да ја докажува во пред суд. И сега вие ни држите лекции за правна држава и владење на правото. Понатаму, велите дека специјалното јавно обвинителство се појавило како одговор на несовесното владење на обвинителската функција, меѓутоа мора да ви кажам дека тоа воопшто не е точно, значи специјалното јавно обвинителство е создадено во согласност со четирите партии, меѓу кои и ВМРО-ДПМН, со цел да се докаже дека владата на ВМРО-ДПМН нема направило никаков криминал, односно доколку има да се поведе постапка пред суд. Дали ги видовте случаите кои што специјалното јавно обвинителство ги поднесе за 18 месеци работа? Дали е тоа криминалот? Дали се таму 5 милиарди евра кои што премиерот Зоран Заев велеше дека се украдени, пак е ставил и часовник на триумфалната капија, како се враќаат парите, така и да врти часовникот? Сте се загрижиле дека протекле ПИМ мерките, јас тоа не го оправдувам, значи тоа не е во ред за случаите пуч и подкуп, меѓутоа треба вие како заменик министер да бидете загрижени и која е нивната содржина. Во едниот случај, односно случајот Пуч, гледаме како сегашниот премиер бара со уцена да влезе во владата, а во вториот случај гледаме како се бара мито од 200.000 евра и уште ги наведува луѓето кои на таков начин дошле до функција. Благодарам. Благодарам.